Во кружната сала на зградата на поранешните општествено-политички организации Комитет утре ќе се одржи 16-тата седница на Советот на општина Куманово. На дневен ред ќе се најдат програми за работа на јавното претпријатие Пазаришта и Куманово паркинг за идната година, програма за повластено користење на паркинг услуги на јавните паркиралишта и јавни површини наменети за паркирање со кои стопанисува Куманово паркинг на лица со посебни потреби за 2023 година. Предлог решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на Куманово паркинг и слично. Советниците ќе ја разгледаат информацијата во врска со барањето на местната заедница на село Романовце за преземање на водоводниот систем на село Романовце од страна на јавното претпријатие Водовод Куманово. Предлог одлука за давање согласност на измена и дополнување на годишен план за вработување во 2023 година на Основното училиште Вук Караџиќ. Извештај за реализација на програмата за урбанистичко планирање на подрачјето на општина Куманово и предлог програма за урбанистичко планирање на подрачјето на општината. Потоа ќе следи и предлог програма за работа во областа на располагање со градежно земјиште во сопственост на државата на подрачјето на општината. Програма за работа на јавното претпријатие Куманово план, како и предлог решение за давање согласност на ценовникот за изменување и дополнување на услуги. На дневен ред ќе се најде и годишната програма на Фондацијата за култура и спорт за наредната година. Предлог програма за спроведување на општите мерки за заштита на населението од заразни болести, предлог програма за субвенционирање на здруженија и фондации од општината за бесплатен градски и меѓуградски превоз за 2023 година. Предлог одлука за утврдување на критериуми за распределба на блок дотации за основно и средно образование, како и предлог програма за субвенционирање на наставни, воннаставни и спортски активности по пливање во затворениот базен за учениците од основните и средните училишта, но и предлог одлука за давање на трајно користење на движни ствари, електронски уреди и таблети сопственост на општината на 16 општински основни училишта. Советниците ќе разгледаат и предлог план на програми за развој, предлог програма за уредување на градежно земјиште, изградба и одржување на комунална инфраструктура, предлог програма за изградба, реконструкција, одржување и заштита на локални патишта и улици. Предлог програма на активности од областа на заштитата на животната средина и природата, предлог програма за субвенционирање на граѓани за приклучок на гасификациона мрежа, план за подобрување на квалитетот на амбиенталниот воздух за општина Куманово за периодот 2022-2026 година, како и предлог одлука за давање на трајно користење на движни ствари сопственост на општината на јавните претпријатија Водовод и Чистота и зеленило. На дневен ред ќе биде и предлог одлука за исплата на еднократна парична помош. Седницата, која ќе почне во 10 часот, можете да ја следите во живо на Телевизија Плус.